Денес пријавени се вкупно 17.600 лица, односно имаме 17.600 барања за отпис, што значи дека имаме висок степен на интерес на граѓаните, голем интерес на граѓаните за овој проект. Очекуваме некаде до 12. октомври, до кога ќе трае рокот за пријавување, да имаме значителен број на граѓани кои што дополнително ќе достават барања, што значи ќе се исполнат очекувањата за масовен одзив на граѓаните кои што спаѓаат во соодветните категории. Износот со кој што ќе се вклучиме се уште не е прецизно утврден, меѓутоа, или како што веќе до сега презентирано, тој ќе зависи во голема мера од апликациите на заинтересираните граѓани, но како и да е, тој износ по проценките во рамките на Сдруженијето на банкарство не представува износ кој на било каков начин ќе направи пореметување во билансите на банките.